Во пресрет на претстојните уписи во средните училишта, НАЦЕ Буѓони ќе организира отворен ден на 15 мај од 11 до 14 часот, на кој деветоодделенците ќе имаат можност да се запознаат со струките и образовните профили во ова училиште. Согласно конкурсот објавен од Министерството за образование и наука, во Техничкото училиште во прва година може да се запишат вкупно 637 ученици во 19 паралелки, од нив 297 ученици во девет паралелки со настава на македонски јазик и 10 паралелки, односно 340 ученици на албански наставен јазик. Идните средношколци ќе треба да се одлучат за еден од образовните профили од трите сектори кои што се застапени во училиштето: машинство, електротехника и информатички технологии и секторот здравство и социјална заштита. Повеќе детали за уписот во прва година од изјавата на директорот на училиштето НАЦЕ Буѓони, Драган Јаневски. НАЦЕ Буѓони веќе неколку години поминува најдобро на уписите во прва година. Се надеваме дека и оваа година ќе запишеме значителен број на деветоодделенците што завршуваат во основното училиште. Имаме една мала промена оваа година во однос на конкурсот што е од изминатата година, тоа е во машинска струка техничар за возила за алтернативен погон. Минатата година имавме кусок на ученици за трет степен на образование, за конструкциски механичар, и оваа година решивме да одиме со четврт степен на образование, како што реков, значи техничар за возила со алтернативен погон, четиригодишно образование, минимум поени за запишување се 45. Тоа е едина новина која што е од изминатата година. Другите паралелки остануваат како што се. Техничар за компјутерско управување, зборам македонски наставен јазик, една паралелка, една паралелка истото тоа на албански наставен јазик, машинско-енергетски техничар кај македонците една паралелка, кај албанците една паралелка, и конструкциски механичар во паралелките со настава на албански наставен јазик, останува тоа што си беше од минатата година, тригодишно образование, една паралелка. Од машинска струка. Сега од електротехничка струка, електротехничар енергетичар, една паралелка на македонски наставен јазик, една паралелка на албански наставен јазик, електротехничар за компјутерска техника и автоматика, две паралелки на македонски наставен јазик, две паралелки на албански наставен јазик. Кај македонски наставен јазик имаме техничар за индустриска мехатроника, тоа е дуалната паралелка што ја отворивме пред три години со Трекслер Мае. 55 поени минимум за запишување, тука запишуваме 20 ученици, затоа што Дрекслер Маер застанува позади нас, како училиште со 20 ученици, тоест 20 работни места. И електромеханичар во албански наставен јазик, 34 ученика, тоа е трет степен на образование. Во медицинската струка нема промени, значи тоа што беше од изминатите години, медицинска сестра, профил, кај македонците две паралелки, 68 ученика, 70 поени минимум за запишување, и кај албанските паралелки три, кај албански наставен јазик се три паралелки, исто 70 поени запишување. Имаме голем број на меморандуми потпишано со фирми, меѓу кои така позначени, како што реков, Дреслер Маер, Електролајт, Евана Македонија, Окта, значи голем број на фирми кои што застануваат позади нас за практична настава, затоа што профилите ни се како што се за тие озбилни фирми, така да кажем, така да имам одлична соработка со нив и мислам дека ќе продолжи и понатаму.